Регионалната дебата за презентација на постоечките практики на консултација со граѓаните во процесот на креирање на политики на локално ниво има за цел да овозможи отворен простор за сите заинтересирани страни да го кажат своето мислење за состојбите со граѓанското учество на локално ниво, кои се предизвици и можности за надминување на истите. Регионална дебата наменета за претставници на граѓанскиот сектор, општините, медиумите и сите заинтересирани граѓани од Источниот плански регион. И на денешната средба пред се ќе ја презентираме анализата што ја подготвивме во рамките на овој проект, а се однесува на испитување на тоа колку граѓаните учествуваат во процесот на креирање на јавни политики и донесување на одлуки. Вакви дебати ќе се случат во сите осум плански региони, затоа што анализата што ја направивме е на национално ниво, се однесува на Република Македонија, а подоцна ќе организираме по плански регион и работни групи кои што ќе работат на допрецизирање на препораките што ќе треба да ги доставиме до општините, но и до Министерството за локална самоуправа, се со цел подобрување и на вклучувањето на граѓаните во креирањето на јавни политики на локално ниво. Анализата покажува дека граѓаните имаат соработка со општината, но само на информативно ниво. Потребно е продлабочување на комуникацијата. Па главните наоди од анализата покажуваат дека постои одреден тип на соработка помеѓу општината и граѓанските организации, односно граѓаните, но тоа е повеќе во насока на информирање од страна на општината за тоа што работи таа, отколку на вистинско вклучување, една партнерска соработка и активно донесување одлуки со помош на граѓаните. Исто така, анализата покажа дека оние законски пропишани норми, како што се граѓанска иницијатива, референдум, собир на граѓани и така натаму, тешко се користат во нашата земја, затоа што се обременети со определени правни прописи и критериуми кои што ниту локалната самоуправа, ниту пак граѓаните можат да ги исполнат, за да може да ги практикуваат овие механизми. И затоа се препорачува да се разгледа можноста тие да се прилагодат, да се променат, за да може да одговараат на реалните потреби на граѓаните и на општината. Дебатата ја организира Фондацијата за развој на локалната заедница Штип во рамки на проектот за јакнување на партиципативната демократија, финансирана од Европската Унија.